Веќе два месеци како започна примената на шестовалентните вакцини, а од 1 септември започна примената и на петовалентните. Центрите за имунизација во Македонија се опремени со овие вакцини и, како што ни информираа од Штипскиот центар за имунизација, родителите редовно ги носат своите деца на вакцинирање. Спецификата за овие вакцини е што превенираат повеќе болести, а уште една предност е и тоа што сега наместо децата да се вакцинираат 13 пати, од сега со овие вакцини бебињата ќе примаат само седум убоди. Според педијатрите, ова е само една од придобивките со воведувањето на новите вакцини. Ваквите вакцини имаат огромна предност во однос на досегашните вакцини кои досега се користеа во нашата држава. Со едно боцкање се примаат пет вакцини наеднаш, а во шестиот месец, кога има потреба да се прими и шестата вакцина, а тоа е за хепатитот Б, тоа се така наречените хексовалентни или шестовалентни вакцини кои заменуваат шест боцкања. Тоа е многу значајно, бидејќи со тоа се избегнуваат оние несакани ефекти кои беа во поголема мера застапени претходно, отколку после ова вакцинирање. Родителите немаат потреба за грижа, бидејќи значително се намалени несаканите ефекти со примањето на вакцините. Безбедноста на вакцините е голема и тоа ја гарантираат самите производители, а исто така и нашето Министерство за здравство. Во нашата држава, во долгиот период на години со кои ги следам дечињата и во мојот работен стаж, можам да кажам дека вакцините кои се донесуваат се безбедни и немаат позначајни несакани ефекти, особено во последните децении откако се работи. Сето тоа се познати производители во светот, проверени вакцини се донесуваат и заради тоа се сведени на минимум несаканите ефекти. Оваа кампања за да не се вакцинираат децата или антивакцинална кампања која оди во последните неколку години и која зема сѐ поголем замав и во светот, а исто така и кај нас, мислам дека не треба да има соодветно оправдување кај нас, барем во нашата држава. Шестовалентните вакцини се наменети за децата од 2 и 5 месеци, а ќе бидат заштитени од дифтерија, тетанус, голема кашлица, детска парализа, жолтица тип Б, хемофилус инфлуенца која предизвикува менингитис. Петовалентните вакцини ги примаат дечињата со наполнети 3 месеци сѐ до 18 месеци. До пред една недела во Центарот за имунизација во Штип шестовалентни вакцини примиле над 70 бебиња, а петовалентни над 20. Имунизацијата се врши во среда, четврток и петок.